Никој пат не може ниеден човек да не доведе во депресија. Можеме се доведеме самите себе од преоптеретеност. А истото мене ми се случи, затоа што ете спремав ревија, една ревија, друга ревија, па се спремав за такмичење кое пропадна, па се спремав за уште едно такмичење, па со деца. И се случува моментот кога едноставно нешто се крши кај тебе, само пуф, пуф, и ништо. И само одеднашка таа шарена слика која имаш околу себе станува црно-бела. И мислам дека тој момент е најнепријатниот. Прво затоа што ти е чудно, не можеш да прифатиш што ти се случува. Второ затоа што луѓето се навикнати да те гледаат позитивна и ти сакаш и пред нив да изглумиш, што е исто така многу лошо според мене. Трето, чувствуваш страв бидејќи се соочуваш со ситуација што никој пат претходно не си ја доживеел и не знаеш како да ја опишеш. И четврто е што се губиш самиот себе. Мислам дека тоа е најлошото. И сваќаш дека суштината е она во основното, ние се изгубивме сами себе зашто се сакаме уште, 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 уште. А кога ќе се вратиме во основното, она најбитното што е, една кришка сув леб е ненормална радост после 7 дена.